Поради изградба на новиот мост кој ги поврзува Ѓурче Петров и Сарај, стариот е затворен, а сообраќајот се одвива по заобиколниот пат. Жителите на општина Сарај се револтирани поради целосното затварање на мостот и бараат во што поскоро време да се пушти барем една лента. Исправни се револтот на граѓаните на општина Сарај. Меѓутоа треба да знаеме дека градот Скопје смогна сили после 50 години да гради мост, значи квалитетен мост на реката Вардар, со што ќе се овозможи на жителите на општина Сарај, па не само на Сарај, туку на градот Скопје, комуникација со општина Сарај, со матка и слично. Јас сум често присутен на градбата на мостот, значи неделно може еден по 2 до 3 пати, за да ги интензивираме работите и за да можеме да овозможиме на граѓаните што помалку да имаат проблеми. Градоначалникот вели дека се уште не се знае од кога мостот ќе биде ставен во функција. Апелирал до граѓаните на општина Саре и до граѓаните на градот Скопје да имаат трпение, уште малку дека се направи овој третиот темел, значи третиот носач на мостот, со што сметам дека и освен тоа ќе може да видиме непречено движење. Вие знаете дека и мостот и вака е ризичен за движење. Новиот мост се гради поради дотраеност на стариот, поради зголемување на безбедност на учесниците во сообраќајот и намалување на сообраќајниот метаж, како и заради целосно растеретување на сообраќајот во овој дел од градот. Мостот ќе биде со вкупна должина од 50 метри во 3 распони. На него ќе биде изграден коловоз со 2 сообраќајни ленти со широчина од по 3,5 метри, велосипедска патека со ширина од 2,5 метри, како и пешачки патеки.